Драги браќа и сестри, во овие празнични мигови, дозволете ми од мое лично име, како надлежен епархиски архиереј, и од името на чесното свештенство и сите верници и духовни чеда при Тетовско-Гостиварската православна епархија на Македонската православна црква, да ви го честитам големиот празник Рождеството Христово Божиќ, со благопожелби, пред се за добро здравје, духовен спокој и мир и со желби за конечна победа над присутната пандемија. Сите сме сведоци дека овогодинешното раѓање на нашиот Бог и Спасител ќе го празнуваме во поинакви услови, но да не очајуваме, бидејќи Витлеемската ѕвезда доаѓа повторно да го осветли нашиот живот, да не потсети на единствената празнична вистина, а тоа е дека Христос се роди и дека Бог го испрати спасението на народот свој. Живеејќи со мислите кон таа вистина, очекувајќи го Богомладенецот во овие предпразнични денови, и ние како тројцата мудреци да чекориме мирно и спокојно на патот кон Витлеемската пештера, за достојно да му се поклониме на воплотениот Господ Исус Христос, кој е наша единствена надеж, затоа што, како што сведочи евангелистот Лука, под небото нема друго име дадено на луѓето преку кое би можело да се спасиме ние. Раѓањето Христово е празник кој повторно ја буди надежта на човечкиот род, надеж на спасението. Таа надеж ни ја носи радоста, а радоста која извира од рождеството на Спасителот на светот не е просто еден сентиментален израз, туку плод на свеста дека повторно се покажа љубовта Божја кон нас, бидејќи Бог го испрати во светот својот единороден Син, за да живееме преку него. Дека Христос се роди за да не избави од ропството и гревот на смртта. Затоа, драги браќа и сестри, и покрај сите маки и искушенија, овој Божик да го прославиме со верба дека и најголемата трагедија не може да ја победи надежта кај човекот која ја носи претстојниот празник на Христовото раѓање. Празнувајќи го тој прв празник меѓу празниците, да не дозволиме нашето внимание да го одземе световната агонија од застрашувачкото и несигурно утре, туку нашите очи да ги насочиме кон незалезната светлина на Рождеството Христово, кон раѓањето кое на светот му донесе семе на вечниот живот и началото на идниот век. Денес, кога ја слушаме повторната радосна вест, „Христос се раѓа, славете го“, сите ние да ја потврдуваме нашата љубов кон Бога и тој начин да ги озариме нашите умови со светлината на верата. Ќе ги затоплиме пештерите на нашите души со добри дела и ќе ги украсиме јаслите на нашите срца со смирение, за да во нив се роди воплотениот Богомладенец, кого го молиме да ве благослови, да ве обдари со богоугоден живот во новото лето 2021 Господово, влевајќи ви надеж и искрена љубов во вашите души. Нека е честит големиот христијански празник, Рождество Христово Божик, за многу години радувајте се, Христос се роди, навистина се роди.